Седам дома и размислувам дали коронавирусот е направен лабораториски или на природен начин. И доаѓам до заклучок дека не е направен ниту на таков, ниту на таков начин. Е направен од жена. Да, од жена. Сега ќе ви кажам зошто коронавирусот е направен од жена. Ни забранија да гледаме сите спортски натпревари. Добро, наместо да гледаме ние спортски натпревари, ќе гледаме УЗИТ. Добро, ајде, тоа ќе го прифатиме. Ги затворија сите кафани. Кај што не можеме да гледаме фудбал, па не можеме ни као мажи, ни едно пиво да се напиеме. Ајде, добро, и ова ќе го прифатиме. Ги затворија казината, спортските облажувалници. На што да се коцкам? А немам ни на што да се коцкам. Ајде, добро, и тоа ќе го прифатиме. И најмногу што од сѐ посакува е да бидеме до нив. Да, да бидеме до нив. Ни забранија спортски натпревари, ни забранија кафани, ни забранија шетање, ни забранија све, ни ова, ни тоа. Поддршка до мажите, да издржиме.